Навистина, законските измени на Законот за облигациони односи во изминатата речиси година дена создадоа навистина недоразбирања и противречности како за граѓаните, така и за надлежните институции кои што се занимаваат со присилната наплата и со одлуките поврзани околу тоа. Се донесува три клучни измени, две не се воопшто спорни, а тоа е дека казнената камата престанува да тече кога ќе го достигне износот на главното побарување. Втората е дека од донесување на правосилна пресуда доверителите имаат можност во рок од 5 години да поднесат барање за извршување наместо досегашните 10. И сето тоа е во ред, но во делот дека пресилната настапува апсолутна застареност на пресилната наплата откако ќе изминат 10 години откако било поднесено барањето за извршување. Тука навистина аргументите на правната фела беа силни, но Уставниот суд досегашните иницијативи ги одби. И моменталната ситуација е дека навистина само суд може да утврди дали постои апсолутна застареност на пресилната наплата и доколку граѓаните се одбиени или како што е наведено во прашањето, доколку судот се огласил за ненадлежен, секако дека тука стои можноста граѓанинот да се обрати до судскиот совет кој го испитува постапувањето на судиите. Во секој случај, од она што како властено сдружение го дознаваме преку работата со странки е дека извршителите на некој начин после овие законски измени ја ставаат во мирување извршната постапка, не преземаат действија, а како ќе се разреши невоедначената судска пракса, за тоа ќе треба апелационните судови на нивните квартални заседанија во текот на годината да донесат одлука како ќе се постапува по овие предмети.